Продолжуваат граѓанските протести како израз на спротивставеноста на двојазичност, кантонизација, промена на устав, знаме, државен грб. Но денес истите се помасовни во размери како што досега не било. 21 македонски град денес се вклучи во организација на мирни протести под иницијатива на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија, од каде порачуваат: нема да имаме втора шанса за оваа битка за заедничка Македонија. Преку игнорирање на она што реално се случува на градските улици, преку игнорирање на тоа што на Македонија секојдневно и се случува народ, ставот на Зоран Заев за името е дека на СДСМ не му прилегаат патриотски политики. Од нас народот не очекува да изиграваме патриоти. Ние сме државотворната партија. Ние сме партијата која што беше пример за мултиетничкиот соживот. Ние сме партијата која што ја стави на стабилни нозе ова наша земја. Така да, обидувајќи се да кјариме поени кај граѓаните, играјки на патриотски вариант. Зијадин Села, кој е коалиционен партнер на СДСМ и еден од подписниците на платформата од Тирана, во скандалозна изјава вели дека македонскиот идентитет не постои, а пред 100 години македонскиот народ не постоел. Реалитети историк Македонија дин гјith бота, дека шум абсурде, кој ни попул че ска идентитетин е вет, че нас ни конкретија македонасит. Шиптарет кан шон шум корект, дека кан димуар че ју та ндртони кта идентитет, да јута ни контестони идентитетин тон. Сега наврда, вие тврдете ние македонски да немаме... Пара, ме регистримим пара ничин витеш јам боас, кој нук екзистон попол Македонас. Имено Зоран Заев во интервју за Хрватската телевизија потврдува дека дел од договорот за коалицирање со ДУИ, што воедно исполнување на тиранската платформа со која се врши редефинирање на државата, е носење на резолуција за осуда на геноцид кој наводно бил направен врз албанците минатиот век. Или таму има една формулација каде што се осудуваат војски од минатиот век кои што убивале цивилно население. Нема ништо лошо од тоа. Некој лодира дека тоа биле српски војски, некој вика дека биле германски, некој италијански, некој бугарски војски за времето на фашизмот, вторите балкански војни или слично. Историски потврдени факти се дека балистичкото движење кое за време на Втората светска војна било на страната на фашистите, биле во судир со партизаните, кои ја создадоа Автономска Македонија и чиј судир продолжи по незиното создавање. Втората власт која била во отворен судир со балистичкото движење, чија цел било создавање голема Албанија, е српската власт, која била воспоставена меѓу двете светски војни. Практично Заев признава дека прифатил да се осудат србите и партизаните како геноциден народ.